се подготвуваат лизмени на лектирите во основните и средните училишта. Иницијатива за нивно преиспитување покренаа од Друштвото на писатели, откаде сметаат дека лектирите се застарени и не кореспондираат со потребите на образовниот процес. Ја искажуваме нашата загриженост за сегашната состојба на лектирата, не само како писатели, туку како граѓани, како родители, како учители, како воспитувачи, како луѓе кај кои растат и се образуваат нови генерации. Ресорната министерка е согласна дека има потреба од преиспитување на лектирите и најави од иницијативата ќе биде разгледана. Мислам дека во рамките на процесот на ревидирање на учебниците треба да биде ревидиран и списокот на лектири. Литературните дела кои учениците моментално ги изучуваат не одговараат на современата реалност, смета професорот и поранешен министер за образование Новковски. Се работи и за речник кој што не е близок на учениците, а немаат потреба да навлегуваат во работи кои што веќе времето ги одминало. И исто така не постои доволна слобода во избор. Граѓаните пак со поделени мислења. Дел сметаат дека лектирите треба да останат исти, други пак дека е необходно да бидат променети. Кога учеа нашите, добри беа, интересни беа лектирите. Навистина има многу стари лектири, а од нашите писатели нема ништо. И подносителите на иницијативата и познавачите едногласни дека е потребна подеднаква застапеност како на странски и на домашни автори, така и на современи и класични дела.